Крајот на Првата светска војна даде надеж дека правото на нациите на самоопределување ќе стане принцип на меѓународното право. Навистина, со завршетокот на Првата светска војна, политичката карта на Европа се промени. Династичките империи престанаа да постојат и на нивно место дојдоа националните држави. Така на Балканот во 1918 година се појави Кралството на Србите, Хрватите и Словенците. Во 1921 година беше дефинитивно признаена независноста на Албанија, а во 1923 година на Турција. Треба да се забележи дека Кралството на Србите, Хрватите и Словенците се позиционираше како национална држава, бидејќи според официјалната доктрина, Србите, Хрватите и Словенците претставуваа еден единствен народ, по крв, по јазик, по писменост, кој само се именуваше различно. И покрај очекувањата, правото на нациите на самоопределување по Првата светска војна не се трансформираше во принцип на меѓународното право. Париската мировна конференција, откако ги нацрта со подготвените договори новите граници во Европа, го стави акцентот врз принципите на неповредливост на границите и на неповредливост на територијалниот интегритет на државите. Државите креаторки на Версајскиот поредок, Велика Британија и Франција, ги насочуваа националните движења кон заштита на правата на националните малцинства. На тој начин, за народите што дотогаш не се стекнаа со своја држава, фактички не постоеше ни легитимна можност да се бара остварување на правото на самоопределување, ни веројатност да се добие поддршка од доминантните големи сили во поствојна Европа, Велика Британија и Франција. Меѓутоа, надвор од Версајскиот поредок остана една држава, која беше формирана во 1922 година на територијата на бившата Руска империја и се нарекуваше Сојуз на Советските Социјалистички Републики, или поскратено Советски Сојуз, или скратено СССР. Имено Советскиот Сојуз го прогласи правото на нациите на самоопределување за принцип на сопствената надворешна политика. Во периодот од 1922 до 1928 година, надворешната политика на Советскиот Сојуз, чија генерална линија се определуваше од Политбирото на Централниот комитет на Комунистичката партија на болшевиците, имаше дуалистички карактер. Двете нејзини главни задачи беа заемно исклучиви. Едната, нормализирање на односите со другите држави, а другата, подготовка за светска револуција. Се користеше така наречената концепција на Советскиот Сојуз за извоз на револуциите и во таа насока државната советска надворешна политика беше субверзивна во однос на надворешните држави. За воспоставување и развој на односите со другите држави беше задолжено Министерството за надворешни работи, кое се именуваше Народен комесаријат за надворешни работи, или скратено НКИД. Прв раководител на НКИД стана Георги Василевич Чичерин, аристократ по потекло, еден од најобразованите луѓе на својата епоха, полиглот, музиколог, пијанист, целосно оддаден на револуцијата. Верују на Чичерин, според неговите зборови, беа револуцијата и Моцарт. За да се подготви светска револуција, во 1919 година беше формирана Комунистичката интернационала или Коминтерната, која ги обедини комунистичките партии на различни држави. Со организирањето на светска револуција, освен Коминтерната, се занимаваа институциите за надворешно и војно разузнавање, а исто така и Народниот комесаријат за надворешни работи. Октомвриската револуција од 1917 година во Русија за доследните марксисти претставуваше само политичко заземање на власта од страна на болшевичката партија, а не социјална револуција. Во согласност со марксистичката теорија, социјални револуции се случуваат кога производствените сили ги надраснуваат производствените односи, а Русија до Првата светска војна не успеа да ја заврши модернизацијата. Соодветно, развојот на производствените сили на руската држава во почетокот на 20-тиот век не го достигна неопходниот степен за да обуслови замена на капиталистичките производствени односи со социјалистички. Затоа болшевиците, дојдени на власт во 1917 година, првично ја сметаа Октомвриската револуција за детонатор, со кој требаше да се запали пожар на револуции во високоразвиените капиталистички држави. Постоеше надеж дека високоразвиените држави, по победата на социјалните револуции, ќе им помогнат на средно и слабо развиените држави брзо да го достигнат нивото потребно за градење на социјализам. Поразената во Првата светска војна Германија требаше да стане почетна точка на светската револуција. Во 1923 година, Комунистичката партија на Германија ја издигна паролата за сеопшт штрајк. Се планираше штрајкот да прерасне во вооружено востание, востанието во европска револуција и на крај европската револуција во светска. Но обидот во 1923 година да се дигне сеопшто вооружено востание во Германија не успеа. Компензацијата на Советскиот сојуз во тој период беше идејата на Балканот да се предизвика таква револуција, сметајќи дека се најрофити односите во Бугарија, која што како победена земја нема сила, населението е во релативна сиромаштија, а внатре има едно вооружено движење, тоа е ВМРО на Тодор Александров, кое што се покажува како една од најголемите воени, така да се каже, сили на Балканот. При калкулирањето на силите на идното востание во Бугарија, одговорните институции за подготовка на светската револуција пројавија посебен интерес кон македонските револуционерни организации, условно наречени федералистка и автономистка. Двете македонски револуционерни организации се формираа по Првата светска војна. Двете се залагаа за создавање на обединета самостојна Македонија, само со таа разлика што федералистите дефинитивното решавање на македонското прашање го поврзуваа со образувањето на Балканска федерација. Двете имаа четнички институти. Двете се надеваа на поддршка од страна на Бугарија. Федералистите стигнаа да воспостават тесни врски со владата на Бугарскиот земјоделски народен сојуз, на чело со Александар Стамболиски, а бидејќи владата на Александар Стамболиски ги прогонуваше автономистите, тие се поврзаа со противниците на Бугарскиот земјоделски народен сојуз. По државниот преврат од 9 јуни 1923 година и уривањето на владата на Александар Стамболиски, поголем дел од илегалните федералисти, тоест четниците и војводите на федеративната организација, избегаа од Бугарија. Илегалните федералисти кои се најдоа во кралството на СХС се приклучија кон Здружението против бугарските бандити, формирано во септември 1923 година. Здружението беше создадено за борба со четниците на автономистите. Судирите меѓу четниците на двете македонски револуционерни организации претставуваа своевидна граѓанска војна. По смената на власта во Бугарија, двајца претставници на федералистите, Филип Атанасов и Славе Иванов, заминаа во Советскиот сојуз. Нивната цел беше да ја убедат советската страна да застане и материјално и морално зад федералистите, кои ја изгубија својата база во Бугарија. Притоа федералистите пред се беа заинтересирани за финансиска поткрепа. Надежите на балканските револуционери за можна материјална поддршка од страна на Советскиот сојуз се засноваа врз информациите за помош што и ги даде Советска Русија на Кемалска Турција. Во периодот од 1920 до 22 година, Турција од советската влада доби 200 килограми злато, 10 милиони рубљи, 39.000 пушки, 63 милиони куршуми, 327 митралези, 54 орудија и друго. Исто така се ширеа гласини дека советските агенти во странство располагаат со огромни средства. Инаку самите агенти се жалеа на недостиг на таквите. Григориј Беседовски, бивш советски дипломат кој пребега на Запад, тврдел дека во 1925 година му се поплакувал задолжениот за Балканот резидент Ефраим Голденштејн дека во периодот од 1922 до 25 година на таканаречената Балканска работа биле потрошени само околу 5 милиони долари или околу 60 милиони долари во сегашен износ. Голденштејн, кој беше познат под прекарот Черски, веруваше дека советизирање на Балканот би било постигнато ако би се потрошило пет пати повеќе. Филип Атанасов и Слави Иванов Знаеја дека Советскиот сојуз е заинтересиран за реална бојна сила на Балканот, за да се постигне победа во планираното востание во Бугарија. Затоа двајцата федералисти ги убедуваа институциите кои беа задолжени за подготовката на светска револуција, дека внатрешната Македонска федеративна револуционерна организација е способна да мобилизира до 100.000 луѓе и да создаде револуционерен блок од сите незадоволни народности на Балканот. Но Советскиот сојуз имаше добро организирана, а исто така и широко поставена разузнавачка мрежа на Балканот и затоа располагаше со прецизни информации за силата и можностите на двете македонски револуционерни организации. Институциите вовлечени во подготовката на светска револуција, потпирајќи се на разузнавачки податоци, беа убедени дека реална бојна сила на Балканот претставуваат не федералистите, туку автономистите. Интересирајќи се за ВМРО Александрова, Советскиот сојуз утврдува дека ВМРО Александрова е вооружена формација, политички ориентирана во актуелизација на македонското прашање и, значи, е еден фактор на дестабилизација, она лост со кој може да се пореметат односите на Балканот. Утврдува дека ВМРО има во секое време активни околу 1500 борци. Дека има големо вооружување, некаде отприлика дека може да вооружи 100.000 души, дека има околу 150 митралези покрај овие пушки, муниција и слично, и дека има околу десетина топови, овие полски топови, и дека располага со неколку хаубици, тешко наоружување. Сето тоа оружје го има добиено Александровата ВМРО од војните магацини на Бугарија, која што после Првата светска војна како поразена мораше да се демилитаризира. Заклучокот на институциите ангажирани во подготовката на светска револуција беше: со сите можни средства, автономистите да се привлечат на страната на Советскиот сојуз или барем да се неутрализираат, оти во спротивно, иницијативите на комунистичките партии на Советскиот сојуз би биле осудени на пропаст и федералистите да не се одбиваат поради искажаната од нив готовност безрезервно да се стават на услуга на Советскиот сојуз, но да не се преферираат пред автономистите. Во врска со тоа, Коминтерната го дефинираше својот став по македонското прашање, прифаќајќи и издигнувајќи ја во прв план истата парола како на автономистите: создавање на независна, обединета Македонија. На тој начин е побарано контакт со Александров. Потребата од контакт го соопштува Павел Шатев, кој што е руски, советски резидент, практично. Павел Шатев е македонски национален борец, меѓутоа е на услуга на Советскиот сојуз, сметајќи дека Советскиот сојуз ќе помогне за македонското прашање. Истовремено лидерот на автономистите, Тодор Александров, по покана на Советскиот сојуз, во јуни 1923 година, ги испрати во Москва своите делегати, Димитар Влахов и Михаил Монев. При формално постоење на колективно раководно тело, Централниот комитет, составен од Тодор Александров, Александар Протогеров и Петар Чаулев, Организацијата на автономистите, ВМРО, почнувајќи од 1921 година, беше предводена само од Тодор Александров. Решението за одење на Димитар Влахов и Михаил Монев во Москва, Тодор Александров исто така го донесе самостојно, без советување со другите двајца членови на Централниот комитет. Според тврдењето на Димитар Влахов, основна задача на делегацијата на ВМРО беше да воспостави контакти со Советскиот сојуз. Но зошто Тодор Александров одлучи да се поврзе со Советскиот сојуз? ВМРО има потреба од таква помош, заради тоа што прво се обраќа до Англија. Англија не го прифаќа ВМРО и сите активности на Тодор Александров пред Друштвото на народите одат во фиока, не бидуваат разгледувани. Понатаму, Тодор Александров се обраќа до амбасадорот на Соединетите Американски Држави, сметајќи дека тука е традицијата на Вилсоновите принципи, правото на секој народ на самоопределување, меѓутоа, американскиот амбасадор во Софија е мошне груб во однос на Тодор Александров, укажувајќи дека со еден таков бандит воопшто нема намера да стапи во контакт, што значи дека Тодор Александров е изолиран од меѓународната дипломатска поддршка, ВМРО е изолирано. Водачот на автономистите не можеше да дозволи стабилизирање на федералистите со материјална и морална поткрепа од Советскиот сојуз. Тодор Александров сметаше дека постоењето на паралелни организации на ВМРО му нанесува непоправливи штети на македонското револуционерно движење и дека само ВМРО, како единствена организација, правоприемник на создадената Македонска револуционерна организација во 1893 година, Македонската револуционерна организација има основа да ги застапува волјата и интересите на македонскиот народ. Затоа Тодор Александров во свое време го осуди Александар Протогеров за потпишувањето на таканаречениот Тирански протокол во 1921 година за заеднички дејства на автономистите и федералистите. Од друга страна, Тодор Александров ја прифати одлуката да се поврзе со Советскиот сојуз под притисок на надворешно-политичките фактори. Франција и Велика Британија, базирајќи се врз принципот на неповредливост на границите, бараа од Бугарија да стави крај на четничката дејност на ВМРО. Ниту една влада на Бугарија, која беше поразена во Првата светска војна, не би ги жртвувала интересите на сопствената држава заради ВМРО. ВМРО на Тодор Александров се најде во ќорсокак. Не можеше да се откаже од вооружена борба, но и не смееше да остане без неопходната база за четниците. При такви околности, од гледна точка на Тодор Александров, врските на организацијата со Советскиот сојуз, кој во меѓународните односи претендираше да се здобие со место на голема сила, би обезбедиле на ВМРО простор за маневрирање. По 45-дневниот престој во Советскиот сојуз, Димитар Влахов во септември 1923 година му го достави на Тодор Александров својот извештај. Во извештајот на Димитар Влахов, состојбите во Советскиот сојуз, односот на советските институции кон ВМРО и лично кон Тодор Александров се прикажани во исклучително позитивно светло. Меѓу другото, Димитар Влахов истакнува: Како резултат на многобројните средби што ги имавме со претставници на Советска Русија, било во Виена, било во Русија, за нас е јасно дека Советска Русија многу се држи до Македонската револуционерна организација, дека нејзините претставници се детално информирани за дејноста на последната, иако и еднострано, дека тие високо ја ценат организацијата, која е единствената револуционерна сила на Балканот, ако не и во цела Европа. Следен чекор стана непосредната средба на Тодор Александров со советскиот разузнавач Борис Јаковлевич Шпак во декември 1923 година. Кој што во преговорите со Александров му укажува дека ево и оваа бугарска влада пак ќе се спогоди со Србите, како што владата на Стамболиски се спогоди па ги прогонуваше ВМРОвците, и дека тоа е една законитост и мора Бугарија да оди кон сопствено стабилизирање, на што пречи ВМРО. Што ќе превземете, му вели? Александров е свесен каде се движи бугарската политика и дека не е Цанков благодарен што ВМРО му помогна да дојде на власт. Шпак доби од страна на Тодор Александров не само разјаснувања за прашањата за кои се интересираа советските институции, но и ветување преговорите од фаза на сондирање да преминат кон конкретни договарања. Исполнувајќи го својот збор, Тодор Александров подготви неколку документи: проектот за спогодба меѓу ВМРО и Руската Советска Република, декларацијата за таканаречените федералисти со прилози и мандатот на Димитар Влахов за продолжување на преговорите. Тодор Александров предложи договорот меѓу ВМРО и Советскиот сојуз да ги содржи следните пет точки. Под еден, ВМРО се обврзува да работи заедно со другите револуционерни организации на Балканот за федерирање на балканските држави во нивните етнички граници. Под два, Руската Советска Република ја признава ВМРО како единствен изразувач на суверената волја на Македонија. Под три, ВМРО и Руската Советска Република одржуваат врски преку своите редовни полномошници, кои ќе имаат својство на дипломатски и војни претставници. Под четири, Двете страни, задржувајќи ја самостојноста во својата внатрешна и надворешна политика, можат да преземаат конкретни заеднички акции со заедничка согласност и според политичките околности. Под пет, ВМРО со благодарност би прифатила материјална, дипломатска и морална поддршка од Руската Советска Република. Главно во проект договорот беше барањето од страна на Тодор Александров до Советскиот сојуз да ја признае ВМРО во својство на единствен изразувач на суверената волја на Македонија, во замена за можно учество на организацијата во заеднички акции со советските институции, под услов на постоење на заедничка согласност. За да докаже дека ВМРО е единствената револуционерна организација внатре во борбена Македонија и дека друга револуционерна организација во Македонија нема и не може да има, Тодор Александров ја подготви декларацијата за таканаречените федералисти со прилози. Првиот прилог беше насловен „Изложување на покрупните извесни грабежи и разбојништва извршени во Македонија 1918-22-а“, а вториот „Список на опасните разбојници и нивните инспиратори, јатаци и друго“. И двата прилога се однесуваат на федералистите. Поткрепувајќи го својот став дека илегалните федералисти не беа ништо друго освен изгонети и осудени на смрт од револуционерната организација личности за нивните разбојнички и противнародни дела, Тодор Александров ги прикажа собраните од страна на ВМРО податоци за злосторствата на илегалните федералисти. Потребата на ВМРО да биде признаена од Советскиот сојуз во својство на единствен изразувач на суверената волја на Македонија произлегуваше од постојните во меѓународното право видови на признавање на нови држави. Имено секој народ што се бори за сопствена државност се смета за субјект на меѓународното право. Народот по правило го застапуваат органи или организации кои дејствуваат во негово име. Признавањето на органите или организациите на борбениот народ претставува констатација на неговиот статус на меѓународен правен субјект и фактички значи предпризнавање на државата, за чие создавање се залага народот. Таквото признавање донесува олеснување во добивањето помош и поддршка од страна на други држави и меѓународни организации. Следствено, Тодор Александров се надеваше дека со потпишување на договор меѓу ВМРО и Советскиот сојуз, македонскиот народ ќе биде признаен како меѓународен правен субјект, а ВМРО како единствен изразувач на неговата волја да формира сопствена држава. Со тоа ВМРО би ја зајакнала својата позиција во релациите со владите на Бугарија, Велика Британија и Франција. Тодор Александров не беше единствениот што во безизлезната ситуација падна во искушение да побара поддршка од Советскиот сојуз. И други лидери на национално-револуционерни движења на Балканот размислуваа на сличен начин. Така, водачот на Хрватската републиканска селанска партија, Стјепан Радиќ, за време на престојот во Русија, побара Советскиот сојуз да го признае хрватскиот народ преку неговото народно претставништво како самостоен фактор на меѓународното право, подразбирајќи ја под Хрватското народно претставништво својата партија. Но во тоа време во Советскиот сојуз почна да се менува парадигмата на неговата надворешна политика. Национал-државните интереси на Советскиот сојуз стануваа доминантни во однос на таквите на светската револуција. Народниот комесаријат за надворешни работи и даваше предност на отворената дипломатија, иако до 1928 година продолжуваше да се занимава со илегална дипломатија, тоест со дејност околу подготовката на светска револуција. Целта на отворената дипломатија во посочениот период беше обезбедување на мирни услови за натамошно постоење на советската држава. Тоа се реализираше преку воспоставување односи на Советскиот сојуз со други држави врз база на прогласениот принцип од Чичерин на мирен соживот на двата система, капиталистички и социјалистички. Народниот комесар за надворешни работи Чичерин, во ситуација кога беше неопходно да се направи безалтернативен избор во смисла на приоритетност меѓу интересите на илегалната или на отворената дипломатија, одлучуваше во полза на последната. Во случајот со Стјепан Радиќ, Чичерин ја игнорира неговата молба за признавање на хрватскиот народ од страна на Советскиот сојуз како самостоен фактор на меѓународното право, бидејќи се надеваше на брзо нормализирање на дипломатските односи со Кралството на СХС. Кога се подготвуваше одговор на предлозите од Тодор Александров, Чичерин, меѓу другото, побара поимот Независна Македонија да биде заменет со Автономна Македонија. Се знаеше дека во правото, категоријата автономија не се сфаќаше како идентична на независност. Иако не постоеше општо прифатена дефиниција за автономија, сепак во широка смисла ја толкуваа како одредена самостојност на органите, организациите, територијалните, националните и други заедници во нивното функционирање. Следствено, издигнување на паролата Автономна Македонија не би и пречело на советската отворена дипломатија, затоа што не би алудирала на правото на нациите на самоопределување. Од друга страна, Чичерин беше информиран дека на Балканот под автономија вообичаено се подразбираше независност и, по логика на нештата, тој претпоставуваше дека промената на поимите не би предизвикала негативна реакција од страна на ВМРО, што значи не би наштетило на советската илегална дипломатија. Резервираниот, дури донекаде негативен однос на Народниот комесаријат за надворешни работи кон правото на нациите на самоопределување се објаснуваше со неопходност заради воспоставување врски со Велика Британија, Франција и други држави победнички во Првата светска војна, од прифаќање, макар и декларативно, на принципите на неповредливост на границите и на неповредливост на територијалниот интегритет на државите. Со тоа се разликуваа позициите на НКИД и на Коминтерната, која во својата пропаганда безрезервно се служеше со паролата „Право на нациите на самоопределување“. Лидерите на национално-ослободителните движења, кои не ја разбираа суштината на политиката на Советскиот сојуз, ја платија цената за направената грешка. Така Стјепан Радиќ беше дискредитиран, Тодор Александров физички ликвидиран, а на Фан Ноли, кога тој се наоѓаше во прогонство, НКИД откажа да му плаќа издршка и не му овозможи да се пресели во Советскиот сојуз, бидејќи, како што истакнал заменикот на Народниот комесар за надворешни работи Литвинов, советската држава не може да се занимава со политички трупови, посебно кога тие сакаат да пијат и да јадат. Откако документите од Тодор Александров стигнаа во Москва, институциите кои се занимаваа со подготовка на светска револуција, спротивно на препораките од разузнавачот Борис Шпак, ја променија својата тактика во однос на Тодор Александров. Борис Шпак своевремено укажа дека придобивањето на ВМРО по пат на елиминација на Тодор Александров не е можно. Неговото отстранување само ќе предизвика распаѓање на организацијата, а освојување на ВМРО како најкрупниот политички фактор на Балканот е мошне корисно за Советскиот сојуз, не само од причини од воен карактер, туку и од политички. Притоа, од гледна точка на интересите на Советскиот сојуз, поддржување на федеративната организација не е целесообразно, бидејќи за Советскиот сојуз може да бидат од полза само нејзини одделни личности, а не организацијата во целост. Институциите кои се занимаваа со подготовка на светска револуција одлучија, додека траат преговорите со Тодор Александров, да подготват терен за преземање на ВМРО со помош на таканаречената левица и за елиминирање на Тодор Александров. Делегатот на ВМРО Димитар Влахов, кого Тодор Александров го испрати во Виена, каде што се наоѓаше Советскиот центар за раководство со илегална работа на Балканот, не му даде на знаење на раководителот на ВМРО дека платформата за преговори подготвена од него е напуштена. Во меѓувреме, односите на Тодор Александров со владата на Бугарија крајно се влошија. Премиер-министерот на Бугарија, Александар Цанков, ги искористи како повод гласините за можно навлегување на југословенската војска на територијата на Бугарија поради акции на ВМРО и категорично побара борбата за независна и обединета Македонија да биде заменета со работење на заштита на правата на националните малцинства, четничката дејност со пропаганда, а Тодор Александров и Александар Протогеров на некое време да ја напуштат Бугарија. За да во еден момент бугарско-српските односи и нормализации одат до тамо да на Цанков му е поставено прашањето конечно да прекини со ВМРО, кој што прави диверзии во Вардарска Македонија или во Српска Македонија, оти инаку српска војска ќе влези во Бугарија, а во исто време и грчка војска, па Бугарија ќе си има проблем. И тогаш една нервоза бугарска го присилуваат Тодор Александров, прво и доста грубо му кажуваат, на пример, војниот министер Волков му вика: „Ако сакате револуција, правете надвор од Бугарија. Одете надвор, излезете, немојте тука во Бугарија“ и така натаму. Исполнување на ултиматумот на Александар Цанков би било рамнозначно на уништување на ВМРО. Во оваа ситуација Тодор Александров процени дека би можел да ја спаси организацијата само со помош на силата и авторитетот на Советскиот сојуз. Така тој и Александар Протогеров се најдоа во Виена. Но советската страна беше информирана за тешкотиите со кои се судри Тодор Александров и му постави на раководителот на ВМРО неможни барања. Раскинување на односите и започнување борба со Александар Цанков, воспоставување врски со Комунистичката партија, обединување со федералистите, свикување општ конгрес со федералистите, заеднички избор на делегати, објавување на јавен повик до македонскиот народ со апел за борба против Цанков. Тука е клучот. Имаат идеја, не му веруваат на Тодор Александров, имаат идеја да ја зачуваат ВМРО и да ја привлечат како инструмент кон руската политика, да ги обединат фракциите внатре, федералисти, централисти и така натаму, а за да го постигнат тоа, тие мора да му освојат делови од неговата организација. Тоа се вика така наречен процес на расточувањето на дисциплината на таа организација во однос на својот раководител и приврзувањето кон Советите. И на таа основа бидуваат, така да се кажи, привлечени Алеко Паша, еден од важните борбени војводи кој што раководи со Пиринскиот дел на Македонија. Понатаму од Централниот комитет веќе Чаулиев од понапред е во врска со Советите, па Советите почнуваат и да го финансираат, бидејќи Чаулиев зима пари од Советската амбасада во Италија и понатаму. Се покажува Протогеров како податлив на Советите, заради тоа што Протогеров проценува претходно дека кога да е Советскиот сојуз ќе си ја врати силата на царска Русија и дека треба да се соработува со нив, и станува пријател со веќе освоените, со Алеко Паша станува пријател, станува пријател со Димо Хаџидимов, има заеднички фотографии, се допишува со Советите дека е близок и така натаму. И Кирил Парличев вели, обично, Протогеров беше прв што ја наметна црвената мантија. Значи, се приклони кон сето тоа. Првата реакција на Тодор Александров беше да им остави на советските претставници едно писмо и заедно со Александар Протогеров тајно да заминат од Виена. Протогеров не се согласи, сметајќи дека со бегство нема да се решат проблемите на ВМРО. Тогаш Тодор Александров смисли друг план. Тој одлучи да не се спротивставува и да ги прифати речиси сите барања, но под услов советската страна да ги принуди во одреден краток рок и легалните федералисти не само да ја прекинат борбата со ВМРО, туку и да извршат крупна револуционерна акција против српската власт во Македонија. Во случај на неисполнување на поставениот услов од Тодор Александров, другите спогодби би се сметале за неважечки. Но институциите на Советскиот сојуз немаа намера да чекаат целосна реализација на усната спогодба со Тодор Александров за илегалните федералисти. Тие брзаа бидејќи планираа востанието во Бугарија да биде дигнато најдоцна наесен 1924 година. Советските претставници во Виена, преку легалните автономисти, ги информираа илегалните федералисти за барањето на Тодор Александров и добија некое неодредено ветување дека ќе биде соодветно постапено од страна на Стојан Мишев и неговите приврзаници. Од гледна точка на советската страна, тоа беше доволно за да се бара од Тодор Александров исполнување на договорените обврски од Виена. И тој гледа дека му наметнуваат решенија кои што го надминуваат карактерот на ВМРО како општа ослободителна револуционерна организација и му наметнуваат одредени функции кои што се карактеристични за комунистички партии, за леви партии кои што би сакале да создаваат селско-работничка власт и така натаму. Меѓутоа, во еден момент смета дека е загрозен безбедносно и тој му признава на на Кирил Прличев подоцна и рече дека сметав дека сум животно загрозен, меѓутоа не може да си прости, вика, но сепак не можам да си простам на таа малодушност што ме фати во Виена. Ги прифаќа декларациите од 29 април за единство на движењето и за внатре меѓу федералисти и централисти и за поврзување на ВМРО со револуционерните движења на Балканот против границите што се создадени со Версајскиот договор. Меѓутоа, и тие декларации се потпишани и од Тодор Александров. Меѓутоа, Советите не се задоволни од тоа, туку директно бараат ВМРО да кажи дека ќе се бори против Цанковата влада за формирање селско-работничка влада. Укажувањата на Тодор Александров со докази дека илегалните федералисти не само што не ја прекинаа својата дејност, туку ја засилија, советските претставници во Виена ги игнорираа како небитни. Најпрвин, советските претставници во Виена инсистираа Тодор Александров да се согласи на објавување на апел, кој беше условно именуван како Мајски манифест. Манифестот го подготвија во Виена во отсуство на Тодор Александров. Со текстот на манифестот, раководителот на ВМРО се запозна веќе по враќањето во Софија. Но од друга страна, Тодор Александров се обврза да даде јавна изјава од името на организацијата, во духот на декларацијата потпишана од него на 29 април 1924 година во Виена. Мајскиот манифест се разликуваше од декларацијата по порадикалната форма на прикажување на истите тези. Така во декларацијата само се спомнуваше дека организацијата прекинува секакви врски и со софиските влади и ќе води борба со нивната политика. А во манифестот детално се објаснуваше политиката на владата на Цанков и се истакнуваше дека ВМРО ја прогласува политиката на владата на Цанков за непријателска во однос на македонскиот и на бугарскиот народ и апелира до сите Македонци и Бугари да поведат најрешителна борба против неа. Тодор Александров не беше толку загрижен за содржината на Мајскиот манифест, колку за можноста тој да биде публикуван, бидејќи огласувањето на манифестот би предизвикало отворен судир на владата на Цанков и ВМРО. Настојува да го одржи бродот, што се вика ВМРО, барајќи од советска страна да не се објавува тоа, а при тоа настојувајќи тој да ја образложи ситуацијата на конгресите кои што престојат во ВМРО, да ја оправда соработката, но не и да ја прифати улогата што му ја припишува, заедно со Комунистичката партија на Бугарија да го рушат Цанков и да создадат влада во која ќе влезат тие, тие и тие точно личности, меѓу нив и Димо Хаџидимов и така натаму, таа улога не ја прифаќа. Земајќи предвид дека одлуката за разгласување на договореното во Виена беше донесена на 19 јуни 1924 година од Политбирото на Централниот комитет на Комунистичката партија на болшевиците, тоест од највисокиот не само партиски, но и државен орган во Советскиот сојуз, манифестот не можеше да не биде публикуван. Советската страна на тој начин се обидуваше на Тодор Александров да му ги пресече патиштата за повлекување, да создаде такви околности при кои Тодор Александров би имал само една опција, да му се предаде на Советскиот сојуз. Но за Тодор Александров најважно беше зачувувањето на самостојниот карактер на ВМРО и тој не можеше да се согласи ВМРО да се претвори во орудие на советската политика. Спротивставувањата од Тодор Александров на обидите за инструментализација на ВМРО го ставија во менгеме. Кон крајот на јули 1924 година, Мајскиот манифест беше објавен и владата на Цанков доби повод да ги прогласи приврзаниците на Тодор Александров заедно со комунистите за државни непријатели. Идејата да биде убиен Александров е идеја на бугарската влада, која што треба да ја спроведи Волков, војниот министер, а да биде во тајност чувана идејата за убиството на Александров, а извршителите да бидат од војводите на Алеко Паша и на тој начин да се искористи убиството мртвиот Александров да се крени како икона за да се поништат сите кои што влегле во конспирација со Советскиот сојуз, со комунистите и со левите партии кои што сакат да ги раскинат врските меѓу македонските организации со Бугарија. По еден месец, на 31 август 1924 година, Тодор Александров беше убиен. Се потврдија претпоставките на Борис Шпак. Со гибелта на Тодор Александров, самостојна независна ВМРО престана да постои. Во септември 1924 година се случија горноџумајските настани. Под предлогот да се казнат учесниците во заговорот против Тодор Александров, Иван Михајлов го уништи секој што беше способен да го брани независниот карактер на македонското ослободително движење. И во тој период беа поништувани и федералисти, и илинденци, и ВМРОвци кои што станале на лева страна и приопштен беше кон бугарската влада како нов служител преку формацијата на ВМРО, младиот Ванчо Михајлов, кој што служеше цело време. Со тоа, Советскиот сојуз го изгубил интересот кон ВМРО и соодветно кон македонското прашање. Во 1928 година, надворешната политика на Советскиот сојуз се ослободи од дуалистичкиот карактер. Задачата на подготовката на светска револуција беше симната од дневен ред. Во исто време се смени и министерот за надворешни работи. На местото на Чичерин дојде неговиот заменик Литвинов. Литвинов предложи друг пристап кон остварување на основната цел на советската надворешна политика – одбегнување на војна опасност. Тој го застапуваше концептот на колективна безбедност. При спроведувањето на одбраната од Литвинов на линијата на надворешната политика на Советскиот сојуз, Балканот во целост се најде на нејзините маргини. Воспоставувањето на дипломатски односи меѓу Советскиот сојуз и Бугарија во 1934 година не ја промени положбата на нештата, бидејќи според Литвинов, советското претставништво во Бугарија требаше да биде не повеќе од пункт за набљудување. Годината 1939 донесе нова промена. Генералниот секретар на Комунистичката партија на Советскиот сојуз, Сталин, директно го презеде раководството на надворешната политика на Советскиот сојуз. Молотов, кој го замени Литвинов, беше само извршител на задачите поставувани од страна на Сталин. Сметајќи дека дејноста на Литвинов не го дала очекуваниот резултат, Сталин се откажа од концептот на колективна безбедност. За основа на својата политика, Сталин ја зеде идејата на сфери на влијание. Неговата замисла беше да му обезбеди заштита на Советскиот сојуз преку создавање од државите со кои Советскиот сојуз имаше заеднички граници, така наречена бафер зона. На тој начин Сталин се врати кон политиката на Руската империја, која тежнееше кон добивање на слободен пристап кон Црно море на југ и кон Балтичко море на север, како кон неопходен услов за утврдување на Русија на позицијата на голема европска сила и за нејзината заштита. За поделбата на Источна Европа на сфери на влијание, Советскиот сојуз преговараше и се договараше со Германија. Советскиот сојуз јасно ја укажа на Германија дека е заинтересиран за воспоставување контрола како врз Црноморското крајбрежје, така и врз мореузите Босфор и Дарданели. Во ноември 1940 година, Молотов се сретна со Хитлер и со министерот за надворешни работи на Германија Рибентроп. Строго придржувајќи се кон дадените директиви, Молотов инсистираше Бугарија и Турција да бидат приопштени кон сферата на интереси на Советскиот сојуз. Според записникот од 13 ноември 1940 година, Хитлер, одговарајќи му на Молотов, потенцираше дека треба да се проучи дали Бугарија би сакала да има гаранција од страна на Советскиот сојуз и како кон тоа ќе се однесува Италија, бидејќи таа најмногу е заинтересирана за тоа прашање. Во однос на мореузите, потребно е Русија да биде безбедна во Црно море. Позицијата на Хитлер го убеди Сталин дека Советскиот сојуз мора да ги преземе сите можни мерки за да ја придобие Бугарија на своја страна. И тогаш има една мисија на секретар во Министерството за надворешни работи, тоа е мисијата на Соболев, 40 година, кога на Бугарија и се ветува и Македонија, доколку Бугарија склучи договор со Советскиот сојуз. Во тој контекст, во советско-бугарските релации и беше поставено македонското прашање. Бугарија не ја криеше својата желба да ја вклучи целокупна Македонија во своите граници, а Советскиот сојуз и даваше на знаење дека би помогнал македонското прашање да биде решено во полза на Бугарија. Затоа дејците на бугарското комунистичко движење, Цола Драгојчева, Тодор Павлов и други, беа убедени дека Советскиот сојуз ги поддржува аспирациите на Бугарија. Меѓутоа, Бугарија веќе има склучено договор и дадено ангажман на Хитлерова Германија и не се прифати таа идеја, што значи дека таа епизода е само предлог на Советскиот сојуз, кој што подоцна беше занемарен. На 22 јуни 1941 година, Германија го нападна Советскиот сојуз, а Бугарија ја зазеде страната на Германија. Војната сѐ уште траеше, а Советскиот сојуз, Велика Британија и САД веќе размислуваа за идното уредување на поствојниот свет. Големите сили дејствуваа според принципот огласен уште во 1848 година од лорд Палмерстон, кој, зборувајќи за политиката на Велика Британија, потенцираше: „Ние немаме вечни сојузници и постојани непријатели. Вечни и постојани се нашите интереси и наш долг е да им служиме на тие интереси.“ Советскиот сојуз, како пред војната во преговарањата со Германија, така и за време на војната и после неа, но веќе во договарањата со САД и Велика Британија, инсистираше на создавање на бафер зона по периметарот на своите граници. Конкретно на Балканот, Советскиот сојуз планираше да ги вклучи во својот геоидеолошки безбедносен простор Бугарија, Турција и Југославија. Но едно треба да се потенцира дека Втората светска војна на Русија ја овозможи, односно на Советскиот сојуз му овозможи да биде релевантен правен субјект, рамноправен субјект на Велика Британија и на САД. Во овој временски период таа политика на бафер зони, односно самиот Сталин настојуваше заштитата на Русија да ја обезбеди со формирање од државите со кои имаше граници, така наречени бафер зони. Па овие бафер зони и сфери на влијание тој ќе продолжи да ги реализира со новите сојузници, поточно со Велика Британија. Па така во своите мемоари Черчил има оставено една забелешка дека при една средба во октомври 1944 година тој оставил една белешка за процентуална поделба на сферите на влијание во Источна Европа. Што се однесува на Грција, Советскиот сојуз уште од 1943 година ја сметаше за британска сфера на интереси. 75 на 25 проценти за Советскиот сојуз во Бугарија и Романија, Англија 90 на 10 проценти за Велика Британија, затоа што тој знаеше дека Грција е од голема сфера на влијание за Велика Британија, затоа и не се мешаше во тие светски водечки сили и се ограничи на оставање на овој процент. Додека за Југославија процентот беше 50 на 50. Меѓутоа, Сталин, земајќи го тоа ливче, ги променил процентите на оваа прераспределба. Имено, тој ги променил 90 спрема 10 за Советскиот сојуз во Бугарија и во Романија. Процентот останува и за Грција, 90 на 10 проценти за Велика Британија и на Југославија 50 на 50. Идејата за сфери на влијание беше појдовна точка и за разгледување на таканареченото македонско прашање. До потпишувањето на мировните договори во 1947 година, поради нестабилноста на Балканот, ниту една од големите сили немаше единствена цврста позиција по македонското прашање. Ставовите варираа во зависност од промените на ситуациите. Меѓу множеството проекти постоеше и план за создавање на самостојна Обединета Македонија. Така, на состанокот на Комисијата за подготовка на мировни договори и повоено уредување, кој се одржа на 4 септември 1944 година, советскиот дипломат од 1918 година, Јаков Суриц, го рекол следното: „Претстои повоено регулирање на балканскиот проблем. едно од најсложените и најтешките прашања, неспорно, ќе биде прашањето за Македонија. Ако Македонија и натаму и биде оставена на Југославија, тоа ќе стане извор на постојани разногласија и судири меѓу Југославија и Бугарија, тоест меѓу двете балкански држави, за чие зближување ние сме несомнено заинтересирани. Решение на македонското прашање, според моето лично мислење, би требало да се најде или преку создавање на самостојна автономна Македонија, или во форма на федерација на Бугарија, Југославија и Македонија. Но секако, Југославија ќе треба да се откаже од својот суверенитет врз Македонија, со што Југославија ќе се помири само во случај ако таа добие доволна компензација на друго место. Таква компензација би можела да биде целокупна Истра, односно Суриц предложи полуостровот Истра, за кој претендираше Италија, да биде вклучен во границите на Југославија, како компензација за иземањето на Вардарскиот дел од Македонија, со цел на целокупната територија на Македонија да се формира самостојна држава. Но по потпишувањето на мировните договори во 1947 година и отстранувањето на Југославија од таканаречениот социјалистички лагер во 48-ма, Советскиот сојуз одново изгуби интерес за македонското прашање. Во период на доволно краткотрајно подобрување на советско-југословенските односи, раководителите на Советскиот сојуз и на Југославија, Никита Хрушчов и Јосип Броз Тито, по катастрофалниот земјотрес во Скопје, заедно го посетија градот. Помошта на Советскиот сојуз за возобновувањето на Скопје од јули до крајот на 1963 година изнесуваше повеќе од 1 милијарда динари. Меѓутоа ќе нема некој поголем пресврт, односно повторно ќе дојде до заладување на односите со Советскиот сојуз, некаде по Пражката пролет од 68 година, кога тој се насочи кон избегнување на прашањата од интерес за решавање на македонското прашање. Од крајот на 60-тите години на 20-тиот век, Бугарија, користејќи ја својата речиси привилегирана положба во релациите со Советскиот сојуз, се обидуваше да го инволвира Советскиот сојуз во бугарско-југословенските спротивставувања по прашањата за македонската историја, јазикот, литературата и така натаму. Советската страна одбегнуваше ситуации кои би можеле да ги нарушат односите или со Бугарија, или со Југославија. В конце 60-х годов советская партократия фактически наложила полный запрет на публикацию исследований в области македонистики. В основе такой позиции лежал тезис «как бы чего не вышло». Имеется в виду, как бы не осложнились отношения с Болгарией или с Югославией. В основе такой позиции лежал тезис о нежелании вмешиваться в отношения между социалистическими странами и выступать в роли арбитра в научном споре. К чему, кстати, призывала и болгарская, и югославская сторона. Они постоянно обращались к советским ученым с просьбой поддержать их позицию. И именно поэтому советские ученые были обречены на молчание, потому что над ними был ЦК КПСС, который этих осложнений не хотел. Затоа во Советскиот сојуз, таканареченото македонско прашање фактички стана табу тема. Доволно илустративен е примерот со учебникот Историја на јужните и западните Словени, кој беше подготвен во 1969 година од Историскиот факултет при Московскиот државен универзитет Ломоносов. Конец 60-х, 70-е годы были весьма сложными для отечественной славистической науки, касающихся вот этих сюжетов с южными славянами. Дело в том, что в это время была такая, скажем, ну, я буду говорить с научной точки зрения, конечно, достаточно оживленная, скажем так, полемика между учеными Югославии и конкретно Республики Македонии и одновременно представителями Академии наук Болгарии. Вот, полемика эта касалась многих вопросов, но в том числе один из центральных вопросов был формирование македонской нации, македонского языка, македонской народности и македонского государства. Југословенскиот весник Борба даде позитивна оценка за учебникот во статијата „Објективен пристап кон македонската историја“. Но веднаш по статијата следуваа протести од страна на Бугарија. Вот, болгары отрицали в то время существование македонского языка как такового и, кроме того, значит, утверждали, что сама македонская нация — это вообще искусственное создание. А македонские ученые, естественно, противоположную точку зрения занимали. Вот. Но если бы это был только научный спор. К сожалению, это был не только научный спор, а это был ещё и политический момент сюда был привнесён, очень значительный. Дело в том, что Болгария, тогда страна, член Варшавского договора, член Совета экономической взаимопомощи, в то время как Югославия, естественно, в состав Варшавского договора не входила, а в Совет экономической взаимопомощи она входила только как наблюдатель. Со цел да се најде начин за спречување на конфликтот, Централниот комитет на Комунистичката партија на Советскиот сојуз го задолжи Институтот за славистика при Академијата на науките на Советскиот сојуз да направи стручна проценка на текстот во учебникот. Темелните дискусии покажаа дека советските научници не се во можност да предложат единствена позиција по македонското прашање, која би била прифатлива и за Бугарија и за Југославија. А в этом учебнике была специальная глава по поводу Македонии, где излагались, достаточно корректно изложены общие положения, связанные вот с историей Македонии, македонского народа и македонского вопроса в конце 19 и начале 20 века. Вот болгары заявили мощный протест, и в результате длительных обсуждений, даже не в научных, а чисто в партийных кругах и инстанциях, этот учебник был оставлен как учебник, но вместо грифа «учебник для исторических факультетов», значит, он получил гриф «учебное пособие». Вот, для того, чтобы, значит, как-то уладить этот конфликт. А вот, к сожалению, в то время болгарские специалисты, прежде всего, полагали, да и не только болгарские, другие, многие представители других, так сказать, исторических школ считали, что если в Советском Союзе опубликовано что-то, то это значит точка зрения не просто данного учёного или данной научной институции, а это точка зрения всей исторической науки Советского Союза и, естественно, ЦК КПСС. Вот, к сожалению, такое было. Текстот на учебникот беше преработен и подготвен за објавување во 1973 година, но поради претпазливост на раководните органи не можеше да биде публикуван сѐ до 1979 година. Во 1979 година, Историја на јужните и западните Словени излезе од печат, но веќе не како учебник, туку како учебно помагало. Притисоците од страна на Бугарија и на Југославија доведоа до парадоксална состојба, кога советските издавачки куќи почнаа да инсистираат во текстовите воопшто да не се употребуваат зборовите Македонија и македонски. И вот, значит, согласно указаниям, исходивших от соответствующих директивных органов, издательства, советские издательства запрещали даже простое упоминание в текстах слов «Македония» и «македонский». И доходило буквально до анекдотов. В тех случаях, когда в научной работе без этих слов совсем нельзя было обойтись, от автора требовали расписку в том, что слово «Македония» употребляется в чисто географическом понятии, вот, и, так сказать, в чисто географическом смысле этого слова. Така, лекторот на еден периферен универзитет, во статијата каде што се спомнуваше Александар Македонски, го прешкрта зборот македонски, оставајќи го само името Александар. Таквите околности природно не дозволуваа развој на македонистиката во Советскиот сојуз. Ситуацијата коренито се промени во 1992 година, кога Руската Федерација ја призна Република Македонија. Конечно, прежде всего, очень важно было для Македонии признание её независимости, и ещё под названием Республика Македония. И очень важно было признание России независимости Македонии, самостоятельности. Но я не могу похвастаться тем, что Россия одна из первых признала независимость Македонии. Изменения во внешней политике произошли только после смены министра иностранных дел Андрея Козырева, январь 96-го года. Вот тогда, когда ему на смену пришёл новый министр Евгений Максимович Примаков, вот тогда только намечаются новые ориентиры внешней политики России, в том числе и на Балканах.